Да престанат притисоците врз судската бранша, повика првиот човек на Судскиот совет Зоран Караџовски. Ова особено се однесува на медиумите, потенцираше тој по неговата изјава за судииките кои биле повикани во специјалното јавно обвинителство. Караџовски потенцираше дека недоличното однесување на одредени чинители во македонското општество кон судската фела покажува нивно неразбирање на нејзината позиција како трета независна власт, а со самото тоа загрозување на независната положба на судиите. За специјалното јавно обвинителство, повикувањето судии на разговор не е начин за вршење притисок врз судиите. Ако работат како судии, не значи дека се изземени од одговорност, рече Ленче Ристовска, одговарајќи на новинарско прашање на денешната пресконференција во специјалното јавно обвинителство. Таа појасни дека против одредени судии е отворена истрага, не против сите судии во Управниот суд, и истите се повикани да дадат изјава во своја одбрана, и додаде дека и други судии биле под истрага, Судскиот совет немал забелешки. Секоја индивидуа што работи во државна институција, па и во судството, не е изземена од истрага каде што има основани сомневања против неа за сторени кривични дела, изјави Ристовска.